Африканска чума и во виничкото село Кршла, потврдија за ТВ Стар од Агенцијата за храна и ветерина. Вирусот е евидентиран кај две свињи на фарма во непосредна близина на селото, дополни раководителот на тимот од агенцијата, кој е таму на лице место, Вања Кондратенко. Вистина е, потврден е случајот во виничкото село. На терен сме сега во Виница и ќе се спроведат мерките што се пропишани, ќе се уништат сите животни на таа фарма на заразената. Општинските власти на готов, подготвени да соработуваат во сузбивање на африканската чума во овој реон. Ние како општина ќе ги преземеме сите неопходни мерки, се со цел да не се шири оваа заразна болест, бидејќи во овој дел има голем број на приватни фарми. Во меѓувреме, на денешната владина седница разгледан е предлогот за формирање на координативно тело кое ќе се справува со африканската чума во Македонија. Денеска на седница на влада побарав Агенцијата за храна и ветерина да ја информира владата за состојбата со болеста африканска свинска чума и за превземените мерки од нивна страна. Поради сериозноста на ситуацијата, потенцирав итно мобилизирање на сите засегнати институции во справување со болеста, како и интензивна координација и вклученост помеѓу државните институции, научната фела и свињарските фарми. Напиша на својот Facebook профил министерот за земјоделство Љупчо Николовски. Пред неколку недели првите знаци на африканската чума се евидентираа во аторот на Македонска Каменица. За некоја недела подоцна, истата да се појави во две села во Кочанскиот регион, а од денеска и во Виничко. Ова беше доволно владата да го активира алармот за практикување на потребните мерки за нејзина елиминација, но и заштита на останатите свињарски фарми.